Пат ќе ги спојува старите и новите гробишта во Штип. Станува збор за делница од околу 300 метри, која е веќе пробиена и тампонирана. Како јавно претпријатие, заедно со општината и градоначалникот започнавме, го тампониравме патот овде измеѓу новиот и стариот дел на градските гробишта, а веќе е во тек тендерската постапка и многу бргу ќе се асфалтира патот овде од спојницата со стариот со новиот дел од гробиштето. Старите гробишта досега беа запоставени, но од неодамна тие добиваат ист третман како и така наречениот нов дел. Редовно се коси, се чисти, меѓутоа апел и до граѓаните да се малку посовесно однесуваат, да не го фрлат ѓуброто било каде, бидејќи на секое место има поставено контејнери, благодарение на директорот има поставено сегден контејнери дека се фрлат, посебно има за отпад, за пластика, за хартија, така да и до ние еден голем апел да го придржуваат редот и хигиената на гробиштата. Инаку, според законот, одржувањето на гробиштата е обврска на јавното претпријатие. Ова што го инвестираме се од тие пари што граѓаните ги плаќаат за одржување на гробиштата, 500 денари во новиот дел и 300 денари во стариот дел. Тие пари што ги собираме од нив ги вложуваме во инфраструктура, ги вложуваме во косење, во одржување, во чистење, колку можеме максимално се ангажираме. Во работна единица градски гробишта има 10 вработени, со 10 вработени се трудиме колку можеме да ги обслужиме сите гробишта овде во Штип. Дел од инфраструктурното уредување е и поставување на бекатон плочки пред црквата на гробиштата, со што и овој дел комплетно ќе се уреди.